Петок, 19 мај, кратки вести во 12 часот. Со настап на 1500 матуранти од Охрид, Скопје, Гевгелија и Струга денеска напладне започна годинашната матурска парада „Настан“, преку кој младите ќе испратат порака за ненасилство. Настанот во Охрид се одржува на градскиот плоштад Свети Климент Охридски, а присутните ќе ги поздрави градоначалникот Кирил Пецаков. Од Дирекцијата за култура и уметност Скопје и Танцов спортски клуб Ритам Плус, кои се организатори на настанот, информираат дека оваа година на парадата ќе учествуваат и матуранти од Словенија, Србија, Словачка, Македонија, Црна Гора и Унгарија. Генералниот директор на ТАВ Македонија Неџат Курт изјави дека до аеродромот во Охрид наскоро се очекуваат првите летови од Манчестер и од Гетвик, а во најава е и стартот на авиолинијата на Ер Србија на релација Охрид-Белград. Македонскиот бисер и најголем туристички и културен центар ќе биде воздушно поврзан со Белград четири пати во неделата, односно секој понеделник, среда, петок и сабота, почнувајќи од 5 јуни. Од Центарот за јавно здравје Охрид апелираат на внимателност во овој период при прослави на матурите и кога се подготвуваат и конзумираат поголеми количества прехрамбени производи, особено во домовите, но и во угостителските објекти. Топлото време и несоодветното складирање, приготвување и послужување на прехрамбените производи го зголемува ризикот од расипување на храната, што може да биде причина за здравствени тегоби. Затоа препорачуваат намирниците да се набавуваат од сигурни и проверени добавувачи, намирниците и приготвената храна да се чуваат и складираат во покриена амбалажа на соодветна температура, а на трпезата да се изнесуваат помали количини на лесно расипливи производи. Времето денес сончево со умерена облачност, дува слаб северен ветер, максималната температура во Охрид до 19 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.